Почнувајќи од среда до петок ќе започне првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев и ќе се однесува за првиот циклус на студии. Станува збор за околу 5300 слободни места на 12 факултети и на три академии. Согласно конкурсот внатре се наведени точно квотите и организацијата оваа година ќе биде исто како минатите години, со тоа што сите документи кои што кандидатите сакаат да ги поднесуваат во градовите каде што би сакале да се запишуваат на дисперзираните студии, ќе можат да ги поднесуваат и во Штип. Втората важна информација е тоа дека можат да заокружуваат три можни опции и да ги следат резултатите веднаш од поднесувањето на документите во живо на веб страницата, да го следат нивниот ранг, со исклучок на трите академии и на Факултетот за образовни науки, каде што е потребна посебна проверка на знаењата и способностите и на психофизичките способности на Факултетот за образовни науки, и тие резултати ќе бидат објавувани дополнително. Приоритет во првиот уписен рок имаат сите кандидати со положена државна матура, додека за вториот и третиот уписен рок ќе се изедначуваат државната матура, училишната матура и меѓународната матура. Од тие причини, значи, завршени четиригодишни студии, свидетелства, пријава за запишување, извод од матична книга на родените, уверение за државјанство и уплата од 150 до 300 денари за одредени студиски програми. Значи, тоа се тие приоритетни документи, а веднаш за рок од 7 дена ќе бидат објавени резултатите од примените кандидати и ќе бидат објавени роковите за жалби.